Војводата Стефан Рулев, роден 1865-та, кого народот го нарекувал со прекарот железниот, поради извонредните физички предиспозиции, бил втемелувач на повеќе спортски дисциплини во Битола. За војводата железниот Рулев се знае дека бил роден во селото Врбени, Егејска Македонија, во истото родно место на познатиот македонски револуционер Александар Турунџев, а бил 7 години постар од него. Детството го минал во селото, а подоцна во Битола завршил екзархиска гимназија. Израснал во високо момче со атлетска конструкција и голема физичка сила. Тој во 1901-та се вклучил како комита во четата на војводата Лерински. Во тоа време во четите се вршеле и воени обуки во духот на старите ајдучки традиции. Били организирани надпревари во трчање, скокање, фрлање камен, стрелање, борење. Тоа му помогнало на Рулев да зајакне физички, да се стекне со борбени вештини. Имал забележителни постигнувања во илинденскиот период. Бил познат како војводата Бигленски и Лерински, како и по неговата суровост кон непријателот. По неуспехот на востанието во постилиндевскиот период патувал во европските земји и САД, каде што ги проучувал гимнастичките и другите спортови. Се вратил во Македонија за да го пренесе знаењето на помладите генерации. Најголемиот дел од животот го минал во Битола. Карактеристичен е по тоа што бил првиот сестран спортист во Битола. Го организирал и првиот боксерски меч во Битола за време на младотурскиот период во кој тој учествувал, а тоа го документирале браќата Манаки. По младотурската револуција во Битола го создал и првото гимнастичко друштво Пелистерски јунак, преку кое ја развивал физичката култура кај младите битолчани. Членовите на клубот носеле униформи и изведувале гимнастички вежби на спортски надпревари. Настапувале во многу јавни манифестации, тој бил атракција со своите невообичаени вештини како кршење камен на градите, виткање железо, акробатски вежби на велосипед и слично. Војводата железниот Рулев живеел 104 години, починал во 1969 година во Битола.